пауза од 6 години на Охридскиот аеродром повторно слетаа првите гости од Србија. На македонско тло во туристичката мека Охрид се симнаа 57 патници, меѓу нив имаше и странци, како и нашенци кои печелат во тугиња. И за нив ова е одлична можност да дојдат дома за многу кратко време, избегнувајќи ги долгите патувања со автобус по македонските патишта. Одлично е било, брзо и кратко, и супер е. Беше одлично, брзо и кратко. Тука живеат нашите баба и дедо, така што ние секоја година доаѓаме. Но досега не можевме да доаѓаме со авион, моравме со автомобил. Од Њујорк слета во Белград и за околу 1 час евеме во Охрид. Одлична конекција. From New York City to Belgrade, Belgrade to Ohrid. Was perfect. Добро е што имаме повторно директен лет од Белград за Охрид. И нас што сме иселениците доаѓаме на одмор. Доста ни е скратен летот од Скопје до Охрид што доаѓаме. Значи времето 5 сати враќање и доаѓање му надокнадуваме со 1 сат само лет од Белград до Охрид. Оваа линија е од големо значење и за Македонија и за Србија. Ќе има летови 4 пати неделно, во понеделник, среда, петок и сабота. Мислам су термини добри за туристите и оно што сад веќе видимо. Мислам дека термините се добри за туристите. И тоа уште сега го гледаме по бројот на резервации за целата летна сезона. Голем број патници од Србија ја користат оваа линија за Охрид. Така што може да се очекува раст од наши туристи. Но исто така гледаме и голем број на транзитни патници кои преку Белград, користејќи нашата мрежа дали кон Северна Америка или Западна Европа, патуваат преку Белград и ја користат оваа линија за Охрид. Оваа рута ќе биде поатрактивна опција за туристите од Србија, кои ќе може да пристигнат со авион во Охрид за само час и половина, што е побрзо и полесно патување за разлика од патувањето со автомобил, како што покажуваат и многу истражувања, истакна првиот човек на ТАФ Македонија, Неджат Курт. We as TAF Airports are confident that the relaunch of Air Serbia flight to Belgrade and Ohrid. Ние како ТАФ, како аеродромски оператор, сме уверени дека ова повторно воведување на летовите на Air Serbia на релација Белград Охрид Белград ќе им користи не само на патниците кои што патуваат за одмор, туку и ќе го улесни економскиот раст, културната размена меѓу блиските соседи Србија и Северна Македонија. Одлуката на Ер Србија дополнително придонесува за зголемени операции во текот на летната сезона на Охридскиот аеродром и додава голема вредност за туризмот во Охрид и околината, цени директорот на ТАФ Македонија.